58-годишната кочанка Јаворка Донева завчера жива е прогласена за почината. Некој од кочанската болница се јавил на семејството и изразил сочувство, соопштувајќи дека таа што туку починала. Веста била прифатена болно, но и без сомнеж, зашто Дончева пред само неколку часа била однесена во болница. Си има слошено на мајка ми, значи, таа е тешко болна, значи, два мозочни удари имат, дали има добиено уште еден удар, трет удар. Викнавме брза помош, дојде брза помош, значи, ја прегледа притисок, шеќер, тие работи, све ја прегледа, ја боцка, све. Докторот што ја прегледуваше, рече, вика, значи, нека влезе колава да се качи, ја качиме во колана. После околу ѕвонев, после сат, сат и пол некое време тоа ѕвонев, така. Ми рекол, вика, до вечерта, вика, бидете спремни, значи, мајка ти, вика, нема шанси, вика, да преживее. После неколку пати уште ѕвонев, ми рекол, вика, мајка ти е почината. Погодени од наводната смрт, најблиските веднаш се организирале, испечатени биле и залепени некролози, нарачале погребална опрема и ги известиле најблиските. Ние, како и секогаш, за тие 2 сата одиме да спремаме други работи околу погребот, да го покажат луѓето гробното место, да направиме некролози, едно друго, се што е за околу погребот. За тие 2 сата беше се спремено, еве, синот на жената што уште е жива, ви ги покажа и некролозите, дека се готови, дека се е спремно. Откако се било подготвено за погреб, најблиските во болницата отишле по телото, каде ги дочекал уште еден голем шок за само неколку часа. Одиме да зима мајка ми, ни знаат ни кај е, ни шо е, ни на кое одделение, на ништо. Одиме ја бараме, викат мајка ти, вика, е жива, вика, не е почината. Ево, направено е све, значи, одем, нека видат сиве. Значи, ова мора да го знаете министерот. Иако оваа трагикомична приказна за кочанското семејство има среќен крај, сега прашањето за полициската истрага е кој ја соопшти лошата вест. Дали станува збор за кардинална грешка и непростливо професионално однесување или пак за нечие сценарио на црн хумор? Мајката уште од сабајле поднесе адекватен поднесок до полициската станица во Кочани, да се испита целиот случај и после тоа ќе видиме на чисто што е, како е. Дали е јавено од кај нас или е инсинуација или некоја невластно лице е јавено на фамилијата. Инаку, жената која пред време беше прогласена за почината во моментов е сместена на интерното одделение и нејзината состојба се подобрува.